Ete stignuti na 5750, kam brojen, so full oprema, tiški nekako stigna. Не сме само ние, има и докторите за фиксни јаѓења. Може би они ќе бидат пречка да не го качим Ама Дабла оваа недела, да мора да чекаме цели 7 или повеќе дена. Али тоа е тоа, секоја експедиција го има ова. Базен камп на Ама Дабам под снег. Не очекуваме вакво нешто, дечки. Ова не е малце небутна, затоа што Ама Дабам не е планина кај што сакате нов снег преди скачувањето, меѓутоа тоа е тоа. Ке видиме што ќе се случува. Големиот Даблам, кој што во 2005 година нели се сруши и 6 мина погинава во главината. Ево до сгора се стигнува некој. Ја сум пристирана тука. Ето го Лазе од мене. И тоа рамниот дел е кам 3. Многу е стрмно. Многу е стрмно, но не може да се долови на слика, не знам, на видео, не може да се долови ништо. От 5900 метри, уште малце, ќе стигнам до јалот ова. Па не е баш пријатно за гледање, ама тоа е тоа. Тоа е тоа. Ама Дабам се уште е во облаци, не може да го видите. Ќе го видите здраво.